Добро вечер, почитувани гледачи. Гостин во вечерашното само интервју е Оливер Спасовски, долгогодишен министер за внатрешни работи, сега координатор на новата пратеничка група на СДСМ. Господине Спасовски, благодарам што ја прифативте поканата. Благодарам и на вас на поканата. Вечерва на полноќ истекува рокот за поднесување кандидатури во СДСМ за нов лидер. Вашето име долго време се споменуваше со оглед на вашиот партиски стаж и искуството како еден од можните следни лидери, но не поднесовте кандидатура. Зошто? Јас повеќе пати говорев дека спекулациите во медиумите, во јавноста и така натаму, не само за кандидатурата за председател на СДСМ, туку и претходно кога било, дека најдобро е да се почека и да го соопштам собствениот став по однос на ова прашање, и затоа сметам дека легитимно е, нели, да има и спекулации, да има и одредени очекувања, да има одредени, одредени насоки, да речам, од членовите и така натаму. И тоа сметав дека после завршувањето на парламентарните избори треба да имаме прво една нова енергија, која што ќе понуди еден посериозен концепт за тоа како треба понатаму да продолжиме. Но, немате време. И што е тоа што треба да направиме, заради тоа што очигледно дека треба да се променат, да се рекомпонират многу работи. И во делот на избрзанува, сега и во делот на да се распишува, и во делот на идеологијата, и во делот на организацијската поставеност, и во делот на кадровската поставеност. Инаку статутот ги предвидува роковите за сите овие постапки кои што се одвиваат. Така да тука не може да стане збор за избрзаност, бидејќи се знае во моментот кога некој од органите на партијата, во случајот председател, поднесува оставка, во рок од колку дена извршниот одбор треба да распише постапка, доколку за тоа органите на партијата не одлучат дека треба да се постапува поинаку. Значи, една од одредбите е дека може да имаме и времено раководство. Меѓутоа, се донесе одлука за избори кои што треба да се одржат на 30 јуни, еве денеска заврши тој рок за поднесување на кандидатури, тоа во 16 часот денеска, така да. А, веќе е завршен рок. Да, така да. Од утре веројатно ќе стартуваат сите други активности предвидени во делот на изборот на председател, кампањата, потврдувањето прво на листите, па и така натаму и кампањата. Според моите информации кои што ги имам, мислам дека има 5 кандидати поднесено кандидатура. Значи тоа се Венко Филипче, Славјанка Петровска, Јован Деспотовски, Александар Бајдевски и еден од вашите членови од Битола. Да. Тој прашање дали ги исполнува. Тие се пет кандидати. Видете, тоа е работа на изборната комисија да ги разгледаат сите кандидатури кои што се поднесени, да ги погледнат условите за лидер, а тоа значи да ги исполнуваат сите оние статутарни одредби кои што се однесуваат за избор на председателот на партијата, на основа на тоа да се потврди или не кандидатурата. Тоа е, дали е платена членарината до денот на... Да, имаше таму, дали бил избран за дали е избран или бил дел од централниот одбор на партијата, дали други услови се исполнуваат, така да тоа е работа веќе на изборната. Добро, се споменува и други имиња, но еве очигледно тие ќе бидат во трката. Имате ли вие некој фаворит или се едно кој ќе биде председател? Воопшто не е се едно кој ќе биде председател на Социјалдемократскиот сојуз, затоа што нам ни треба силно лидерство, за да можеме, ако говорам за силно лидерство, не значи само избор на председател на партија. Туку избор на целиот тим кој што ќе работи, и тоа силно лидерство да трне во оваа насока, како што реков, на рекомпонирање идеолошко, организацијско и кадровско. Предстои многу работа, макотрпна работа, пред се во базата со членовите, со општинските организации, да се понудат политики исто така кои што сметам дека треба да доживеат одредени промени кои што треба да се случат, и на тој начин да еве сите ние заедно зборам како членови на Социјалдемократскиот сојуз трнеме напред кон посакуваната цел. Затоа е важно да имаме лидерот е најбитен. Затоа е важно да имаме тимот потоа. Така, затоа е важно да имаме прво според мене
добра, фер, демократска атмосфера во која што ќе се покаже. Ма тоа ми е прашањето, дали има време да се организираат такви фер избори без фаворизирање на идниот председател на СДСМ? Таква беше постапката. Видете, време, кога беше избран Ковачевски, за воља на истината, очигледно дека тој беше избран од Заев за негов наследник. Ете, го носеше време, на растање уште пред да и да бидат изборите. Очигледно дека беше фаворизиран. Дали овој пат може да се повтори тоа истото? Времето е дефинирано, како што реков, во статутот. И ние не можеме да излеземе од рамките на роковите. Добро, ма кога може да некој да отокрене тоа прашање? Напоменав дека можеше да се оди со опција на, времено раководство, кое што ќе има конкретно дадена задача што е тоа што треба да направи. Меѓутоа, очигледно раководството во заминување и извршниот одбор донесува ваква одлука каква што се донесе, и сега е важно да овој процес се заврши до крај. Значи да имаме фер, демократска изборна кампања во рамките на партијата. При тоа треба сите кандидати кои што се пријавени да имаат на ум дека за сите нас најважен е СДСМ, па после сите ние лично. Бидејќи сега само секогаш односот важеле тие византиски игри, така што да не се случи пак тие некои спреги да го изберат. Византиските игри ги има секаде. И во политиката, и во бизнисот, и во било која друга организација. Не, тоа видете, дали е една или друга партија синоним или не, не е важно. Важно е дека такви постојат. Е, сега, на што се тоа должи? Дали има сега услови за фер избори? Ваше кличен печаток. Секако дека услови има да се одржат фер и демократски избори, да се презентираат програмите на кандидатите. Затоа повикувам и да бидат одговорни самите кандидати, бидејќи тоа е многу важно како ќе се движат низ целата таа постапка, низ представувањето и така натаму. Затоа реков дека првенствено треба да мислиме сите на Социјалдемократскиот сојуз, па понатаму секој на нас поединечно. И на основа на програмските определби на секој од кандидатите, тоа што го нудат како би рекол, решение, програма за идното работење на председателот и на идното раководство кое што ќе биде, сепак членовите да одлучат и да го изберат најдоброто можно решение кое што се нуди. Така да, јас очекувам да ги чујам програмите, да ја видам визијата на секој од кандидатите и на основа на тоа да се одлучиме. Дали тоа ќе биде основа за одлучување? Ви го спомена примерот со Ковачевски, тогаш очигледно дека беше другите двајца кандидати беа спотери малтене. Јас кажувам за себе дека е многу важно да ги чујам визиите, програмите на кандидатите, да видам што е тоа што ќе се понуди и на основа на тоа да донесам одлука лична за кого ќе гласам во изборниот процес. И сега мислам дека и во овој момент не е време во кое што има некаков луксус, па да ние правиме некакви испитувања, проверки и така натаму. Едноставно, да се процени и членовите на партијата да донесат одлуката за која што има ризик, ако изборите не бидат фер, да има и понатаму раслојување, фрагментација внатре во партијата, фракционерство да се појави. Затоа напоменав, овие избори мора да бидат и фер, и демократски, и организирани на најдобар можен начин. И аз апсолутно верувам во изборната комисија, луѓето кои што се задолжени за изборниот процес, дека ќе ги направат сите можни подготовки да во една таква атмосфера и на најдобар можен начин се избере идниот. Се мешали Заев сега повторно изборот на идниот лидер, како што се мешаше тогаш? Па јас не гледам до сега дека некој има насоки, изјави, без разлика кој е тој од претходните раководства. Така да, очигледно има влијание сега, што го во моментот немаме таква насока од никого. Дали тоа ќе се случи во наредниве денови, ја не можам да кажам и да предвидам. Најдобро би било членовите сами да ја донесат одлуката врз основа на собственото убедување. Добро, Ковачевски не е појавен после изборите. На последното обраќање му беше на 8 мај. Тој говореше многу време дека ќе биде премиер 12 години, но на првиот тест, на првите избори, се да само доживеа под негово раководство катастрофален пораз. Што мислите на што се должи ова? Тој сега вели дека сите сте виновни. Дали ваквата генерализација држи или е обид да се релативизира вистинската одговорност која треба да биде луцирана? Знаете, треба се направи една сериозна анализа
и да видиме кои се тие причини кои што најмногу допринеле за изборниот резултат. Секако дека постојат повеќе причини, дека секој од нас носи одговорност во однос на изборниот резултат. Ама не сите исто одговорност. Да. Не, зависно и од позициите и начинот на кој што се креирале политиките. Секако Ковачевски ги бирал и соработниците, не може да ги вратите назад годините па да кажете, слушай, сега сите се виновни од 90-та година заради состојбите кои што биле. Еве ќе се вратиме на пократкиот период. Ние имавме избори 2016 година, имавме еден мандат на власт, имавме избори 2020 година. И на тие избори во 2020 година победи Социјалдемократскиот сојуз и формираше нова влада. Така да, тој период од 4 години не може да го анализираме сега и да ставаме на вага дали имало грешки или немало грешки во тој период. Тогаш, за тоа какви биле постапките, грешки, убави работи, позитивни и така натаму, граѓаните одлучили и кажале дека Социјалдемократскиот сојуз ги добил тие избори. Каде се направи грешката? Очигледно дека 2021 после, се виде... Во вториот мандат се појавуваат одредени пропуси кои што ги има, така да реков дека постојат повеќе причини. Јас кажа во едно од интервјуата дека премногу во јавноста се креираше перцепција, се манипулираше со темата на уставните измени, заради тоа што знаете дека опозицијата цело време настојуваше дека нема промена на уставот, не смееме да правиме промени заради, не знам, некаков си бугарски диктат, не смееме ова да направиме, не смееме тоа да правиме, на тој начин се креираше перцепција во јавноста, тоа е една работа. Второ, однесувањето на дел од луѓето, од коалиционниот партнер, од наши функционери и така натаму, одредени лоши политики кои што ги имавме во одредено, од лошо менеджерање на состојби, така да, од се по нешто, сигурно дека влијаело, и треба затоа реков да се направи детална анализа за да видиме што е тоа што најмногу ја промени. Но таа анализа требаше да биде направена 2021 година. Тогаш Заев се повлече, ама сега и Славјанка Петровска говори дека со повлекувањето негово не се виделе вистинските причини зошто се должеше тој пораз 2021 година. Се согласувам, ништо не се коригираше во политиките. Затоа што сметам дека не е доволно ние да излеземе да кажеме да пораките се пораките ги примивме од граѓаните. И после, како до сега, да видиме? Знаете, и сега, кога излегуваме и кажуваме, да, пораките ги примивме од граѓаните, треба да видиме, затоа реков анализата треба да... пораката која е? Пораката е изборниот резултат, меѓутоа, заради што ни се случуваат. И треба да ги видиме кои се работи. Ако цениме дека една од причините, да речеме, јас би рекол, манипулација со процесот на измена на уставот заради отварањето на перспективите на државата. Меѓутоа, немаше друга тема, да видиме... таа тема ја наметнуваше владата. Ковачевски цело време говореше, сега ќе се донесат, утре ќе се донесат. Не, имаше многу теми. Немаше темата... некој реформски процес, некој што може да се следи, да се... Дозволете, темата во јавноста не ја наметнуваше ниту владата, нити партиите на власт. Темата во јавноста цело време, од првиот момент до изборите се наметнуваше од страна на опозицијата. СДСМ имаше кампања, нема откажување од единината. СДСМ го постави како централна тема, евроинтеграциите. Тоа е кампања за време на парламентарните избори. Евроинтеграцијскиот процес, дека бил приоритет на владата, бил приоритет. И јас мислам дека тоа не е грешка што е приоритет. Јас зборувам за методологијата, начинот, пристапот кој сме го имале во тој правец, може би создал проблеми. Настана проблем, бидејќи што, знаете, се прифати услов кој не можеше да се исполни. Имате ситуации во кои што... Не, јас сметам дека може да се исполнат условите, не дека не може да се исполнат условите. А може се гледа дека Момерот ДПМН е против. Не, ама тоа не значи дека ако се против партиите одредени, дека тој услов е лош. Условот е зависно од кој причини трнува. Вие од денешната перспектива мислите дека добро тоа за државата, не, што јас, го прифативте како ви кажам, француски предлог? Јас прво сметам дека е добро што се прифати и што се отвараат перспективите на државата. Добро е заради тоа што ако не ги отвараме перспективите, ако не ги користиме можностите кои што ја ги поставува геополитичката состојба или стратегија во светот и можноста да сега исчекориме што е можно побрзо кон Европската унија, ќе имаме сериозен застој. Од тој аспект, дали се отворија перспективите или се доведе државата во чорсо, како се гледа дека нема неповидок, дека ќе бидат донесени тие уставни измени? Од тој аспект, мислам дека апсолутно нема никаква грешка.
од аспект на тоа дали партиите само декларативно се залагаат за нашите национални интереси и за членството во НАТО и Европската Унија, тука се покажа дека не сите се на дело да покажат дека имаме Европска Унија. И очигледно, на крајот, дека тој концепт на ВМРО да помене, кој што беше, а тоа значи поништување на Преспанскиот договор, враќање на уставното име, поништување на договорот со Бугарија, репреговарање или измена на преговарачката рамка со Европската Унија, тој концепт доби мнозинство од граѓаните. И ами, токму заради тоа сметам... тоа на анкетите го покажуваат цело време, и тоа, само што и затоа сметам, главата не ги слушаше тие гласови. И затоа, видете, не ги слушала гласовите доволно, затоа сметам дека сега треба може би да имаме и дебата сериозна околу ова прашање, ама затоа очекувам сега дека ќе се пристапи кон сите тие прашања за кои што се ветуваше на граѓаните. Така да, овде се отвори едно идеолошко прашање околу ова односи со Бугарија. Бранко Црвенковски дури го замрзна членството во партијата после тоа фамозно интервју на Заев во кое говореше дека имаме исти јазик, дека не биле окупатори, дека биле администратори бугарите во Втора светска војна. После Максим Димитриевски жестоко ве критикуваше дека сте ги напуштиле асномските идеали, сте ги напуштиле и лиденските идеали и вредности. Зошто упорно сада само ја тераше таа политика со Бугарија на таков начин, кога очигледно дури ни основачите на партијата не го одобруваа тоа, и камо ли по широкото граѓанство? Прво, јас сметам дека во ниту еден момент и било којот раководството или од партијата не може ги сруши идеалите на основа на кои што се поставени темелите и на државата и на партијата. Тоа што имало одредени, би рекол, несретни изјави кои што во одреден момент биле пласирани, не значи дека ние или партијата или сите членови на партијата напуштиле идеологијата, се откажале од тие принципи за кои што на кои што почиваме, не ние, почива современата македонска држава. Дарно, и тука нема дилема, ние сме да се ние сме работи да се прифатат, да. Изразување на подготвеноста да се седне, да се разговара, да се понудат решенија, да имаме диалог и така натаму, е, би рекол, добар политички потек. Меѓутоа, сепак, принципите мора да бидат сочувани, заради тоа што оваа држава е изградена на темелите на партизанската борба за ослободување фашистичкиот окупатор. И тука нема дилема. Не, вие во личните ние, абсолютно... изјави ваши никогаш немало дилеми такви, не, нема факт е дека дилема, заради тоа што владата, заради тоа што нема апсолутно никаква можност било кој поединец да негира историски факти. Тие се историски факти. Да, но тогаш само Црвенковски реагираше. Сега, не, реагиравме повеќе. Може би внатре во партијата да сте реагирали. Не, внатре во партијата и јавно има изјави во кои што го кажавме собствениот став, кој што кореспондира што со ова што и денеска го кажувам. И тоа не беше апсолутно рушење на таквите идеи. Очигледно дека, јас кажав и на почетокот, дека очигледно е дека тој концепт граѓаните не го прифаќаат. И ќе можете ли сега да се вратите пак на тие сега, не, на таа идеолошка матрица? Сега ние, јас повторно ќе да не, повторно ќе да, кажам, значи ние не сме ја напуштиле идеолошката матрица. Ама очигледно впечатокот значи, е таков, да. Не, тоа е друго. Дека, значи, овој СДСМ до сега го напуштиле. Тоа значи, да. Не, тоа значи дека ние треба да ја поправиме перцепцијата или видувањето кое што за нас било променето. Инаку знаете, напуштањето на идеолошката матрица е сосема на друг начин ако се прави. Ова е видувањето. И тука се согласувам дека ние треба да направиме се да си повратиме перцепцијата или видувањето на граѓаните дека стоиме цврсто на овие ставови. Инаку, за тоа што ќе се прави во евроинтегративниот процес, како ќе настапиме понатаму, одговорноста ја превзема сега новото парламентарно мнозинство и новата влада. Да, има товар од претходната влада. Товарот од претходната влада може многу лесно да го симне, заради тоа што таа опозиција цело време говореше дека првиот момент ќе се врати уставното име и дека ќе се поништат договорите кои што се штетни за Македонија и дека преговарачката рамка е штетна и дека ќе репреговараме повторно. И затоа сега е моментот во кој што јас лично верам, а и партијата ќе очекува во програмата за работа на владата да во експозето да се понуди дека првата точка би била преспанскиот договор, втората точка договорот со Бугарија,
Третата точка е преговарање на преговарачката рамка и така натаму и така натаму. Да, само ми, на таков начин. Вие знаете дека тоа не е можно туку така да се направи. Не, не, видете, јас знам дека не е можно. Јас. Дури ни вам радоповане не бара сега. Јас сум мирна, не, јас сум мирна. Барат гаранции да има дека ќе нема нови блокади, барат реципроцитет некаков во односите. Видете, јас сум мирна совест, тоа го кажувам, заради тоа што јас го кажував и пред изборите дека нема можност да дојде до преговарање, поништување на договорите и така натаму. Јас тоа и сега го тврдам. Меѓутоа, моите тврдења или тврденијата на СДСМ во тој момент не добија мнозинство од граѓаните, него тврденијата дека треба да бидат поништувани, ревидирани договорите и преговарачката рамка, доби мнозинство гласови во државата. И затоа ВМРО да помене сега мора да даде одговор на овие прашања и да каже, ние ќе пристапиме кон тоа што го зборувавме пред изборите и го ветивме на граѓаните. Барат и одложено или дејство на уставните измени. Има конкретна алтернатива за ова се прашање колку ќе успеат. Така е. Или ќе останеме на овој факт кој што е сега во моментот во однос на договорите преговарачката рамка. Тоа очекувам да видиме. Не можеме да знаеме однапред што ќе се случува. Меѓутоа очекувам дека тој обид тие ќе го прават и за тоа преземале одговорност пред граѓаните. Затоа што на крајот откриш да сега ги прашате граѓаните, тие тоа очекуваат. Повикот, дајте ни 61 пратеник, да не зависиме ние, да правиме македонско национално единство и така натаму, и така натаму, и граѓаните тоа го зема како еден факт во кој што се бара такво македонско национално единство, да не дозволиме ова, да не дозволиме оно. Гледате, од самата конститутивна седница се видите дека не е баш повикот реален или не е баш во духот на она што се прави. Меѓутоа, сепак јас сакам да почекам се и да алудирате видиме, на изборот да на Фрим Гаши. Чекорите. Па еве и на тоа да кажеме дека алудираме. Знаете, ако погледнеме и претходно, ако на 27-ми беа спремни да не убијат, да направат се што треба да направат и причината за тоа беше абе го ставивме го ставивте Талат Џафери да биде председател на Македонското собрание, токму заради тоа сметаме дека вие треба да бидете тие велат, причината е тоа што седницата беше завршена, не, а потоа, иако беше завршена за тој ден, почна на еден поинаков начин. Не, причината е заради тоа што Трајко Вилјановски ја затвори седницата тој ден. Причината е заради тоа што во тој момент, вие знаете дека 6 месеци не се правеше примопредавањето на власта. И во тој момент се напуштија сите демократски принципи на примопредавање на власт. И во тој момент државата беше ставена во улога на политичката партија и токму заради тоа ни се случија настаните кои што се случија на 27 април. Тоа се факти и тие не може ги негираме. На основа на тоа, тогаш и во изјавите, ако ги погледнете, па ако сакате и во изјавите, и во судот и така натаму, која е причината? Заради тоа што некоја продава Македонија со тоа што даде можност Талат Џафери да биде председател на собрание и требаше да бидат убиени претениците. Ние тоа не го правиме. Меѓутоа, во овој момент имаме избор на Африм Гаши и тоа со 58 претеници од една политичка опција, тоа е од ВМРО-ДПМНЕ. Тоа значи дека Африм Гаши е помалку албанец од Талат Џафери. Тоа се прашање нормални кои што се поставува. Зошто ова не го говоревте на во собраниска седница? Зошто одбравте да ја премолчите цела седница? Прво, да покажеме две работи. Првата работа, да покажеме дека на вистина имаме демократски капацитет за мирно премопредавање на власта, наместо начинот на кој што тие избраа да на 27 април да не убијат како пратеници само да ја сочуваат власта. Говорите на собраниска говорница, не е тоа. Вака оставите простор левица да се само промовира. И второ, тоа е порака до сите оние кои што сакаа СДСМ да го нема. Па нека видат како е да нема. А лути сте ми на гласачите? Не, апсолутно не. Одлуките граѓаните ги носат и изборите се единствениот момент кога граѓаните одлучуваат, тука нема лутење. Едноставно, луѓе, за тоа сте избрани сепак, таму, треба да ги застапувате. Ни дека, тука сме ние ќе ги застапуваме и ќе се бориме жестоко за и принципите и за сето тоа што требаше, меѓутоа, во тој момент сметавме дека на таков начин сакаме да ја упатиме и таа порака. Добро, како ќе делувате во Собрание во иднина, веројатно ќе зависи и од новото раководство и од новиот лидер. Секако дека... Тоа, што ќе правите? Утре има веќе седница. Јас кажав дека важно е да се
видат визиите на кандидатите за председател на партијата, а на основа на тоа кој ќе победи во партијата, ќе го формира тимот со кој што ќе раководи во партијата и нормално низ органите на партијата ќе се креираат политики кои што пратеничката група ќе ги застапува или ќе ги артикулира низ собранието и собраниската работа. Така да, ние рекомендуваме... Ќе бидете конструктивна опозиција, тоа како се дефинира? Ќе бидеме конструктивна опозиција ако... И многу во прашање поставите како се дефинира тоа конструктивна опозиција. Што значи тоа? Да, не знам, се употребува опозиција, како... Затоа што, не знам, конструктивна опозиција. Генерално стана како некаква флоскула која што секоја употребува. Ние ќе бидеме тука и секогаш тоа што е добро за државата, за граѓаните, ќе ја добие поддршката, меѓутоа жестоко ќе се спротивствуваме на се она што ќе штети на државата, што ќе прави ретроградни процеси назад, што ќе не уназадува и така натаму. Јас посакувам да немаме такви моменти. Дај Боже да имаме власт, да имаме влада која што ќе прави работи кои што би биле во интерес на иднината, на граѓаните и на државата, а доколку тоа не се случи, ние ќе бидеме тука сигурно и силно на браникот. Што ќе правите утре веќе? Има се кажано седница, еве прва точка утре... е предлог законот за реконструкција на владиниот кабинет, на да се нови министерства се воведат. Рековте вие во изјавата во понеделникот дека треба да го видите, претпоставувам дека веќе вие така, јасно значи, треба да изградите став.